Одводот за атмосферски води што се гради на улицата Вера Которка во местноста Монополски бавчи го пролонгира асфалтирањето на трите планирани крака на оваа улица. При нагодувањето на котите за изградбата на одводот за атмосферски води наидовме на повеќе пречки: цевки за геотермална вода, кабелска инсталација, поради што моравме да ја менуваме трасата. Завршивме со поставување на цевки за атмосферски води во должина од 60 метри. Ни останува уште поставувањето на решетките. Информираат од Водовод. Од Одделението за уредување на градежното земјиште од општина Кочани пак дополнуваат дека ваквите технички проблеми повлекоа дополнителни финансиски средства, ја отежнаа работата и го одолговлекоа асфалтирањето на улицата. Општина Кочани најави дека наскоро ќе започне асфалтирањето на трите крака, 2, 3 и 5, кои што се во вкупна должина од околу 350 метри, за што се наменети 1,9 милиони денари. Во рамките на инфраструктурните активности, деновиве заврши асфалтирањето на двата крака на улицата Стамен Манов, за кои се изградија и потпорни ѕидови. Поради големата висина на едниот од ѕидовите и заради безбедност е поставена и заштитна ограда. Асфалтирани се и улиците Скопска и Петар Синадинов во МВ Прокарка, а се работи на пробивање на улицата Ѓорги Пулески.